Harmonija su našet hip-hop. Veke nema monotonija, sada postoji rapot. Mora da rapuva me zarazi dok na rapot. Site se raduva me, našava radost. Stignuva do Boga, vo blizina na Boga. Postoji samo slogo ovaj nadešta na rapot. I na ovaj grad, sjeko nov brat. Gdje mi bide mnogo drag. Kumo te vo glavata, a ne vo nozete. Treba da vnimavate, kogo ke go mozete. Po natomu, kako ke se žive, ne može me samite nije. Da predvide me, koga su vo nevol, ja toj se koga še tuka. Ova kultura i ovo ritam nema da prestane da čuka. Recitiram za se kašo sta, ne znam i na to što ga rešavam problemi. Te za nikogaš ne prifanam da to su ritam od ideja. I rimata kako motiv preko rapot, ja se skažuvam za se što sum protiv za da bideš raper. Potrebna je vera, ja za rapot bi se borelo i do posljednata mera. Zašto ja imam silata, ja imam mog ta. Jas postojeno ke rapova voden od divo noćan čovek od. Та е спремен за борба со вистинскиот ритам и со рима. Како кобра добри, ајде сите започнете со овој ритуал и ќе се знаете зошто Господ рапот ни го дал. А се стави се сега од вокалот и од гласот. Но внимавајте сите на хип-хопот, дојде часот. Јас велам хип-хоп на цел глас. Внимавајте сите, тој тоа јака е вас. Ајде сега заедно рокајте со нас. И следете не, ова е вистинскиот час. Јас велам хип-хоп на цел глас. Внимавајте сите, тој тоа јака е вас. Ајде сега заедно рокајте со нас. И следете не, ова е вистинскиот час. Вистинскиот час, час, час. Тој тоа ја и никогаш не си оди. Овој вид на музика кон дај од нас не води. Ајде сега сите високо рацете горе. Не са ногите во пуст остров на некое море. Но каде и да бидете до вас ке се слуша таа музика и раперот што му е во душа. Јас сум среќен и секогаш ке бидам со овој добар ритам. Убавината ке ја видам. Време е да почнете да рапувате, да се радувате, да ширете, да рецитирате. Рапо да го сватиме како надпреварување во кое не се мразиме и не се газиме. Игра во која шампионот е шампион, туку оној кој растура на својот микрофон. Микрофонот како предизвик за реалноста. Микрофонот како добар лек за бруталноста. И римата како сликата за животот. На крајот го добиваш и оно очекуваното. Филозофијата е таа со која музиката ја сваќам. И од ден на ден се подобро ја креираме. И ајде сега заедно во оваа церемонија да го обединиме рапот ширу Македонија па понатаму. Што ќе случи воопшто не е битно. Важно е секој од нас да не се чувствува сино. И доаѓа крајот на овој ритуал. Но да рапувам јас никогаш не би престанал. Следи експлозија на зборови мозаично составени како трупка во просторот. Во реалноста заглавени, поставени и кажани од микрофон топ. Мог што во напредок не гледа знак стоп. Стратегија хип-хоп, експанзија на територија. Одиме од обична фраза до историја. А на сцената секогаш авантура со музиката, уметност и рап култура. Против оние што сакаат вистината да ја сокријат. Со моќта на хип-хоп се ќе откријам. Поиграва шампионот, не е шампион, туку оној кој растура на својот микрофон. Богом од мене, но знајте не сум победен. А сепак слушнете што велам во часот последен. Јас велам хип-хоп на цел глас. Внимавајте сите, тој тоа јака е вас. Ајде сега заедно рокајте со нас. И следете не, ова е вистинскиот час. Јас велам хип-хоп на цел глас. Внимавајте сите, тој тоа јака е вас. Ајде сега заедно рокајте со нас. И следете не, ова е вистинскиот час. Јас велам хип-хоп на цел глас. Внимавајте сите, тој тоа јака е вас. Ајде сега заедно рокајте со нас. И следете не, ова е вистинскиот час.